2017 за Џесика Палашоска. За наредната година најавува голем проект, како и доста турнеи надвор од земјава. Дај ми, Боже, патоказ, дај ми памети, оти не сардисаја клети душмани. Дај ми, Боже, благослов да се сплотиме, еднаш да сме заедно Македонците. Плодна 2017 година и за фолк пеачката Џесика Палашоска. Таа изминатиов период имала доста ангажмани, но вели дека песната „Една е Македонија“ за неа ја одбележа годинава. 2017 беше една од најдобрите години, можам да кажам, најдобро поминати, доста ангажмани. Така и ми започна со турнеја, прво Канада, Австралија, потоа Швајцарија, Италија и така натаму. Доста турнеи имав оваа година. Многу работно, нови песни, да, „Една е Македонија“, песната што мислам дека ме одбележи оваа година. Годинава помина доста работно, па се надевам дека ќе ми се повтори и во наредната година, вели Палашоска. Таа е сѐ уште во преговори за настап на новогодишната ноќ, но вели дека со сигурност ќе остане во земјава, бидејќи сака една година да пее надвор од Македонија, а една да си остане дома, за, како што вели, публиката во земјава да не се почувствува запоставена. Спремам нешто доста големо за 2018, морам да откријам. Криев, криев, меѓутоа морам да откријам. Нешто е поголем проект, можам да кажам. Секако дека ќе биде ИН ТВ вклучена во тоа. Имам закажани настапи за март, мислам дека ќе бидам во Германија, Швајцарија. Таа додава дека и летниот период ќе биде со голем број ангажмани, а веќе има и преговори за неколку турнеи преку океаните.